Празникот Богојавление или Водици со водосвет и спуштање на крстот се одбележа и во Тетовско Прелјубиште. Според обичаите и традицијата, празнувањето на Водици започна со посетата на куќата на кумот, пошто верниците се собраа во црковниот двор, а по извршениот водосвет беше положен и Светиот крст во базенот на црквата Свети Јован Богослов. Бог се јави! Бог се јави! Бог се јави! Возљубени во Христа, денес Светата Црква Божја го празнува споменот на јавувањето на нашиот Бог, Света Троица, во водите на реката Јордан. Синот се крштева и ги осветува сите води. Отецот сведочи велејќи: „Овој е мојот возљубен син, на него е мојата волја и него послушајте го.“ И Светиот Дух во вид на гулаб ги облетува водите на реката Јордан. Нашиот Бог, Троица, во овој ден ни се јави и ни се откри нам. Слава му за сите благодејанија сторени и направени за нас. Бог се јави, на многија лета. Јас сум Давид Ѓорѓевски, имам 13 години, прв пат се фрлам, прв пат го фаќам. Љубов, здравје, среќа за сите и тоа е тоа.